Пчеларите од Кочанскиот регион, како продолжува врнежливото време, се повеќе се загрижени за влијанието на условите за овогодишните приноси на мед од пчелните семејства. Во текот на мај, речиси секојдневно имаше врнежи кои делумно ја стопираа пчелната паша, а истовремено доцнеше и цветањето на багремите и другата вегетација. Единствено добро е што пролетно температурите се движеа 20 и 23 степени и што изминатата зима не беше особено студена. Сега за сега е лош. Три-четири дена, пет не врне, нели? Гледам нешто се почнале да унасат пчелите, можда ќе има нешто малку мед. Почнуваат по нешто да унасат од дошниците, има по нешто. Ама ако фане од утре пак дождови, значи тоа што има ќе го изедат. Неповолните прогнози за јуни дополнително предизвикуваат загриженост кај пчеларите, бидејќи тешко дека ќе го остварат планираното производство на мед, што негативно ќе се одрази и врз целокупната гранка. Токму затоа се очекува стабилизација на временските услови за пчеларите подолг период да излезат на паша и да ја искористат бујната вегетација од обилните дождови во регионот.